За броени денови, коронавирусот ќе има силен сојузник во сезонскиот грип. Како двата вируса ќе се однесуваат заедно и колку тоа ќе биде опасно за луѓето е дилема на која одговор нема никој. Па државата побрза да набави вакцини против сезонски грип, за ударот на инфлуенца да го намали. Ние набавивме 40.000 вакцини, кои што ќе бидат бесплатни за одредени категории на граѓани, пациенти со хронични болести, кои што сметаме дека треба да ја добијат таа вакцина, и вакцинацијата ќе почне на крајот на овој месец. Само за Штип, град со околу 50.000 жители, ќе бидат набавени 2700 вакцини. Центарот за јавно здравје Штип ќе набави 1700 бесплатни вакцини и уште 1000 комерцијални. Колку ќе биде нивната цена, засега чекаме информација од Министерството за здравство. Информираат од Центарот за јавно здравје. Од друга страна, интересот за вакцинирање во последните години, а особено оваа, е исклучително голем. Дали би се вакцинирал? Да. Зошто? Па јас сум над 65 години. Секако. Заради безбедност и отпорно истото, тоа традиционално. Ќе се вакцинирам, нема проблем. Па секоја година се вакцинираме. Сега оваа година те каснат на вакцините. Дали ќе ги набават, дали не. Сознание имам дека вакцината ќе биде добра за моето здравје, би се вакцинирал. Неколку години наназад, центрите за јавно здравје во регионот се соочуваат со недостиг на вакцини против сезонски грип. Поради што, годинава за бесплатните вакцини се прават списоци кај матичните лекари. Имаме пациенти кои подучени од лани, кога не успеаја да се вакцинираат, уште од сега се јавуваат и бараат упат за вакцинација. Досега имаме околу 50 такви јавувања. Вели за телевизија Стар матичен лекар од Виница. Ова е разбирливо ако се знае дека бројот на бесплатни вакцини е ограничен, а една вакцина лани чинеше 650 денари. Колку е инјекцијата? 650. Не. Зошто? Па многу е скапа. Скапа е. По 300-400 денари, ништо повеќе. Викат дека здравјето нема цена. Е, па нема цена, ама. Где па, брате? Па скапа е, секој не може и да сака, не може тоа да си го дозволи. Оти го знаеме веќе стандардот на животот каков е. Скапо е. Секој ли има да даде толку пари? Ако помага на народот, значи не е скапо. Вакцините против сезонски грип се препорачуваат за сите, но најмногу за лица над 65 години, хронично болни, бремени жени и здравствени работници.